We are now winning. 2025 година со сигурност ќе биде година на големи одлуки, или поточно кажано на избори ширум светот. Започна со Милановиќ, Трамп, Лукашенко, двајца избрани и еден инаугуриран председател. Да видиме во кои држави годинава ќе има председателски и парламентарни избори. На Балканот во фокус ќе бидат редовните парламентарни избори во Косово и Албанија. За идната влада на Косово предизвик ќе бидат барањата на Европската унија и САД поврзани со диалогот со Белград односно преземените обврски од договорот од Брисел. Парламентарните избори во Албанија ќе се случат во мај. Коалицијата на премиерот Еди Рама ќе се соочи со опозицијскиот демократски блок. Изборите доаѓаат во период на започнати преговори на земјата со Европската унија, но и сериозни предизвици во делот на борбата против корупцијата. Еве и кои земји членки на Европската унија ги очекуваат избори. Распадот на владеачката коалиција во Германија на крајот на 2024-та доведе до тоа сојузните парламентарни избори наместо на крајот на 2025-та да бидат закажани за 23 февруари. Конфликтот меѓу канцеларот и демократите кулминира по прашањето на буџетот кога Шолц го разреши министерот за финансии. Тоа резултира со напуштање на владата од страна на ФДП и изгласување на недоверба на Шолц. Интересно ќе биде да се види каква влада ќе има Германија. Крајната десница АФД е на второ место веднаш зад ЦДУ. Дали АФД ќе биде дел од идната германска влада, ќе зависи од подготвеноста на останатите политички партии на коалиција со нив. Во Романија исто така има политички турбуленции. Повторените председателски избори ќе се одржат на 4 мај, откако Уставниот суд минатата година во ноември ги поништи резултатите од првиот круг поради наводно мешање на Русија. Тогаш најмногу гласови доби кандидатот на крајната десница Калин Георгеску. Парламентарни избори до октомври ќе се случат и во Чешка. Може не пресврти повторно доаѓање на власт на десничарската Да на Андреј Бабиш, особено по победата на последните избори за Европскиот парламент и водството од 10% на последните анкети во однос на владеачката коалиција на Граѓанската демократска партија на Петар Фијала. На председателски избори ќе оди и Полска. Борбата ќе се води помеѓу кандидатите на коалицијата во која е партијата на премиерот Доналд Туск и опозицијската Право и правда. Блага предност на анкетите има коалицијата на Доналд Туск и изборите би требало да се одржат во мај. Значајни парламентарни избори ќе се случат и надвор од Европа. Таков е случајот со Канада. Таму на власт скоро една деценија е Џастин Трудо. Можно е работите да се сменат со оглед на фактот дека според анкетите неговиот начин на работа го одобруваат 33% од граѓаните. Во мај и јули се очекуваат парламентарни избори и во Австралија и Јапонија.